Почитувани, денес на мое огромно задоволство во посета на општина Карпош беше министерот за внатрешни работи, господинот Оливер Спасовски. Имавме средба и со мене како градоначалник, со Локалниот совет за превенција сега имаше седница на која што и власта и опозицијата и сите засегнати страни дискутираа за актуелните прашања. Дискутиравме на теми на уништување на урбаната опрема, бидејќи Карпош е една општина со повеќе паркови, повеќе плоштади, и тоа е честа појава, за жал. Дискутиравме за така наречените трки по булеварот Партизански одреди, како и за некои одредени нарушувања на јавниот ред и мир. Ова е после долги години, колку што моето сеќавање држи, една посета ретка на министер за внатрешни работи и на општината и на полициската станица, а мислам дека и единствена каде што министерот учествувал на работата на Локалниот совет за превенција. Договоривме одредени работи и насоки, се надевам дека заедно со Министерството за внатрешни, со секторот за внатрешни работи и пред се со полициската станица Карпош ќе направиме многу големи исчекори во идниот период на полето на безбедноста и обезбедување на јавниот ред и мир. Ја користам оваа прилика да апелирам и до граѓаните, сите сме дел од безбедноста, сите треба заедно да ја чуваме општината, да го чуваме имотот јавен кој што е на општината, но и да го одржуваме јавниот ред и мир. Сепак и урбаната опрема и се што поставува општината, што во некои случаи за жал се уништува, сепак е тоа направено со пари на граѓаните и токму и граѓаните се должни по граѓанска одговорност да ни помагаат на нас како општина и институции, заедно да си ја заштитиме општината, да си ја заштитиме јавниот ред и мир.